Општина со најмногу раселени жители, ниту еден дом за стари лица, а потребата од нега на старите жители сѐ поголема. Црвениот крст од Струмица обучи девет негователи во оваа општина, кои ќе пружат помош и поддршка на старите изнемоштени лица над 65 години, но и лицата со посебни потреби. Негователката Сузана од Колешино вели младите се иселија, а на старите нема кој ниту чаша вода да подаде. Мислам дека обуката беше неопходна, баш требаше нешто такво да се спроведе во општина Ново Село, бидејќи младите се иселени и има многу стари лица што се осамени сами дома, им треба нега и помош. Николина Стојкова пак од Старо Коњарево вели дека повеќе од потребни се негователите, оти селото останало само на старите. Да, имаме голем број на луѓе што стварно имат потреба од нега и помош да им се пружи. Тука спаѓаат и групата на луѓе со попреченост. Црвениот крст од Струмица не само што обучи негователи за Ново Село, туку и општина Василево доби шест кои ќе помагаат на старите изнемоштени лица, како и на лицата со посебни потреби. Имаме вкупно обучени 14 негователи од општините Ново Село и Василево, кои што услугата помош и нега во домот ќе ја даваат вкупно на 28 лица. Следува период кога Црвениот крст ќе врши мапирање низ општините со цел да се знае точната бројка на лицата кои ќе имаат потреба од услугите од негователите, а веднаш потоа да се отпочне со работа.